Е, не одете напред. Почитувани гости и присутни на ова голема народна манифестација, која што ја обележува нашата традиција, нашата охридска традиција, нашите верски обичаи и нашиот дух кој проведувал низ вековите одека во Охрид. Сакам да ви го честитам најпрво големиот православен христијански празник Свети Јован Крстител и посакувам сите да бидете благословени од Бога. Нека вашите срца се исполнат со добра мисла, со позитивна енергија. Нека Господ ви дари здравје, како на вас, така и на вашите најмили. И посакувам оваа година да биде плодна за на секое поле, за сите вас, за вашите семејства и за градот Охрид. Бидете ми здрави и живи и да продолжиме со славјето. Ви благодарам на сите.